Покрај болницата во Струмица, каде се одвиваат градежни зафати и во која заедно со инвестициите во опрема, ќе се инвестираат над 7 милиони евра. Се продолжува и со инвестиции во здравствените капацитети во Штип, Прилеп, Куманово, Скопје, Лабуништа и Охрид. При вчерашната посета на Струмичката болница, председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски и министерот за здравство Никола Тодоров се осврнаа и на останатите проекти. За највеќе 30 до 40 дена, новата амбуланта заедно со нова служба на брзата помош ќе им биде достапна на граѓаните на Лабуништа, а со тоа ќе се покријат и потребите на жителите на Боровец, Октиси и Подгорец. А до каде сме со она во Лабуниште што го зборуваме? При крајата. Тоа е готово, може да идеме да го видиме. Тоа е околу 10 милиони денари беше. Таму имаме еден дополнителен дел за нови амбуланти, котлара нова, изолација. Практично добивме една поголема амбуланта, која што ќе обслужува некаде околу 10.000 жители. А брза помош? И брза помош. Таму ќе биде брза. Таму ќе биде. Се работи и на нова болница во Штип, која ќе представува регионален клинички центар и која треба да биде готова за 24 месеци. Во Штип се тера инвестиција? Во Штип се тера инвестицијата, тоа е мега инвестиција, мега болница. И добро, таа како што е предвидено за 24 месеци, би требало да биде готова. Освен реновирањето и опремувањето на Охридската болница, во моментов се работи на реконструкција и изградба на болницата за белодробни заболувања Свети Еразмо во Охрид, каде се инвестираат некаде околу 200 милиони денари. Охрид е Свети Еразмо, болницата. Болницата во Охрид ја направи. Таа во овој момент е една од најдобри болници во државата. Знам, таа што беше Каравина, исто со години беше Каравина. Исто. Втор здравствена установа, втора е Свети Еразмо, исто стара, но многу посетена специјална болница. Таа е реконструирана од корен. Отприлике слична инвестиција, некаде околу 200 милиони денари и таму. И таа одлично тера. Се врши комплетна реконструкција и на општата болница во Битола, при што се инвестираат 107 милиони денари за изградба на енергетска фасада и замена на старите со нови прозорци кои треба да обезбедат заштеда на енергија и треба да заврши до крајот на годината. Продолжуваат градежните работи и во Прилепската болница и таму се одвива комплетна внатрешна реконструкција вредна 70 милиони денари, која треба да биде готова кон крајот на месец август. Прилеп почнавме со комплетна внатрешна реконструкција. 70 милиони денари е таму инвестицијата. Вчера бевме го отворивме детското одделение. Значи првото одделение е комплетно реконструирано и ставено во функција. Следно е неврологското, интерното и така натаму. И таму и на крај со операционните сали. Операционните сали наварно ги оставаме во летен период, пошто не може и да се работи во операционни сали и да се реконструира. Значи мора да се затвори. А во летно време по природа на нештото операциите се најчесто сиде само нитни операции, елективни многу поретко. И се намалува бројот на операции. И планираме таму некаде од средина на јули да се почне реконструкцијата на операционните сали како последно одделение и да заврши некаде до крајот на август. И крајот на август комплетно да заврши реконструкцијата во Прилеп. Во тек се градежни активности и на Велешката болница во вредност од 17 милиони денари, при што Тодоров најави санација на инфективното одделение. Набрзо ќе се почне и со градежни активности за нов ургентен центар во Куманово. Тоа е делот на инфективното. Таму при крајниот проектот и тоа планираме да го почнеме. Значи тоа ќе биде нова инвестиција. Тоа е нова инвестиција и во Куманово. Во Куманово имаме ургентен центар. Што ургентен центар. Таму излезе проектот се направи и од кога се направи проектот, кога баравме дозвола, се констатираше дека некоја улица што е направена, што постои, не била во план, на дело била направена. И моравме целиот проект да го преработуваме обратно, огледано. И тоа е огромна работа. Значи ни зема уште 6 месеци на препроектирање на проектот. Да. И така идеја ќе го распишеме тендерот. Веројатно наредни 3 до 4 недели тргаме со тендер за градба за ургентен центар за Куманово. Во меѓувреме се изгради болницата за детски болести Козле, се реконструираше Тетовската болница, а многу брзо по надминување на проблемите со проектот се планира и почеток на реконструкција на старата градска болница во Скопје, Свети Наум Охридски, како и реконструкција на фасадата на болницата 8 септември, која во програмата е предвидена во 2018 година.